1500 тестови дневно се прават во пунктовите на Институтот за јавно здравје, но граѓаните се уште реагираат дека не може да се стигне до тестирањето во јавното здравство и заминуваат на приватно тестирање. Во предходното денонокие направени биле вкупно 3398 тестирања, 50% од нив биле направени во приватни лаборатории. Граѓаните реагираат и на бавното носење на решенијата за изолација и за излез од изолација, зашто од Државниот санитарен инспекторат велат дека решенијата ги носат според епидемиолошките анкети. Првиот човек на институтот, директорот Шабан Мемети, уверува дека ги користат сите расположливи капацитети, но работата е преобемна. Епидемиолози, Институт за јавно здравје има улогата за град Скопје, за епидемиолошките анкети го има Центарот за јавно здравје, каде ние му помагаме на епидемиолошките анкети на центарот. Сите капацитети се вклучени и за микробиолошко испитување, тестови и за анкета епидемиолошките анкети. Случаевите COVID-19 позитивни се многу и се касни понекогаш. Денеска институтот доби донација од лаптоп компјутери, со што треба да се помогне во размена на информации поврзани со корона кризата меѓу земите од Западен Балкан, пред се со соседите Грција и Бугарија. Се надеваме дека овој придонес ќе биде помош за нашите надвори против ковид и исто така за нашата партнерство против овој криза. Со полна пареа работат и поликлиниките каде се прават брзите бесплатни тестови. Од Здравствен дом Скопје објаснуваат дека дневно се прават максимално по 360 тестирања.